платите во јавниот сектор имаат одредени лимити и ограничувања кои што не може да, да го следат пазарот на трудот кој што е во реалниот сектор. И тука, иако ние продуцираме голем број на студенти, сите наоѓаат работа, секако нивната тие повеќе гледаат таму каде што би биле повеќе платени својата иднина. Е сега постојат и решение за тоа. Имаше некаков опит да се, за жал законот не помина во таа една група на пет закони пред крајот на претходниот мандат на, на владата. Закон за формирање на агенција за дигитална трансформација и безбедност на мрежи и информатски системи. И во рамки на таа агенција беа предвидени различен начин на, на плакење, на наградување на вработените, с кој што требаше да го следи трендот на, на, на приватниот сектор, со што би се обезбедила некаква стабилност на и задржување на ИКТ кадрите во јавниот сектор. Едно е од решенијата тоа, се уште стои на маса да се, да се направи, за да се потикне... Да, постои лог опција, се споменува и сега во новата гарнитура. Да, да, да. Тоа е секако единственото решение и второ централизација на системите. Да, да не им ведат ИКТ инженерите во секоја институција, бидејќи таа агенција би можела да даде соодветна на, на, на подобрана докнада само за вработените на таа агенција. Не може во другите закон да важи за генерално за другите институции. Иако можда може некакви такви решенија да се најде, меѓутоа ете, да видиме ако решат и таа во таа насока додат, може и тоа такво решение. Меѓутоа доколку не се згодно платите, неконкурентно ќе биде. Може да секогаш почетните позиции би можеле, би биле заинтересирани, меѓутоа и во приватниот сектор е флуктуирачки пазарот на трудот, доста менуваат работа. Верувам дека тоа ќе биде исти случај и во јавниот сектор, каде што доколку си отиде човек, па многу тешко би се заменил, уште потешко отколку во приватниот, бидејќи сепак има доста ограничување. Така што решение има и не сме единствени. Сите држави исто, со истиот проблем се борат и нашле некакво решение за да можат да ги задржат ИКТ кадрите. Секако голем дел од овие услуги можат и да се аутсорсираат. Меѓутоа, повеќе тековно развојот на софтверски решенија се аутсорсира, некакви услуги веќе почнуваат, одредени сајбер секјурити услуги тие да се аутсорсираат, со што би, би се, ете, меѓутоа сепак се работи за институции со национално значење и така натаму, и тоа е малце осетлива материја која што треба доста внимателно да се пристапи.